Кавалот е многу стар дувачки народен инструмент, познат од времето на старите Словени и употребуван од нивните сточари. Вековното дружење на човекот и инструментот е врзано за развитокот на богатата македонска музичка традиција, која денес за нас представува непроценливо фолклорно и културно наследство од нашето далечно минато. Кавалот бил застапен во сите краишта на Македонија, дури и во секое село. Тогаш биле многубројни и народните мајстори што изработувале кавали во слободното време. А одлични мајстори имало и меѓу овчарите. Овој старец, за жал, е последниот кавалџија во Македонија. Кавалот се изработува од шимширово дрво, јоргован или пак од јавор. Овие дрвја се со мека срцевина и се погодни за рачна изработка, а и мошне се издржливи. За разлика од сите други инструменти, кавалот се изработува од сурово дрво. За изработка на кавалот се употребуваат стари алати, познати на човекот уште од неговото далечно минато. Квалитетот на инструментот зависи од изборот на дрвото. Добрите мајстори биле и негови одлични познавачи. Тие одбирале дрвја што биле изложени на ветер и сонце, кои всушност се одликуваат со голема еластичност, а инструментот со пријатен тон и трајност.
Надворешната површина на инструментот се моделира, се дури не се добие потребна дебелина на ѕидот од цевката, тоест додека низ неа не навлезе сончевата светлина. Кога цевката на инструментот е дефинитивно оформена, започнува најважната фаза од изработката на инструментот – дупчење на дупките за свирење. Со дрвениот мерач се одредува средината на цевката и тука се дупчи првата дупка на инструментот. За одбележување на другите дупки, единствена мерка се мајсторовите прсти.
При изработката се прави единачен и кавали во чифт. Кавалот е овчарски инструмент. Тој е неразделно врзан за стадото и за планинските пасишта и пейзажи. Најстариот начин на музицирање е солистичката изведба со инструментот, а тоа е секако одраз на осаменоста на овчарот во планината. При редките средби со друг овчар, почнала изведбата во дует или, како што народот го нарекува, свирење на чифт кавали. Првиот кавал ја има водечката улога и ја изведува главната мелодија и е наречен лев, машки кавал, а другиот, чија улога е сведена на постојано држање на еден тон, се вика десен женски кавал.